Меси. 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 Добродојдовте во нова епизода, трета од оваа светско првенство. Денеска се наоѓаме, Виктор, каде? Се наоѓаме во парк, да се дружиме малце со луѓе и излеговме малце од студио. Да, ова ни е веќе четврто студио. Ќе поставуваме прашања, ќе делиме пијачки, Кока-кола, Powerade. Ќе се занимаваме да ги гледаме онаму, делат сликички, се менјат со сликички, така да малце да ги хидрираме луѓето. Така е. Идеме, дечки, трета епизода, светско првенство, Edge of the Box. Ајде да почнеме. Ајде да почнеме. Прво прашање, каде се игра светското оваа година, 2026? Светското 2026 се игра каде? У Америка, Канада и Мексико. Мексико, САД и Канада. Америка, Канада и Мексико. Мексико, Америка и Канада. Canada, Mexico and America. That is correct. Соединетите американски држави, Мексико и Канада. Кој е прв стрелец, односно најдобар стрелец на сите времиња на светско првенство? Двајца се. Еден е доволно. Меси. Може. Роналдо или Меси? Меси. Ништо. Е, тука греш. Нема за вас ништо. Меси? Кажи ми ги двајцата, ти мораш двајцата. Мирослав Клосе и Ембапе? Сега да е. Сега се изедначи, сега се изедначи, поново. Меси? Меси, точен одговор. 16 ги стигна, браво. It's Mbappe. Nope. One more try. So all-time goal scorer. Not just one tournament, like the whole thing. Are we counting Pelé? 'Cause Yeah, but it's not Pelé. Okay, one more shot. Cristiano Ronaldo. I would have liked, but it's Lionel Messi. Кој е најстар играч на светско првенство? Кристиано Роналдо. Точен одговор. Роналдо, ајде. Еден играч има даено хетрик на светско првенство. Меси. Точен одговор. Меси. Која држава има највеќе светски првенства? Бразил. Точен одговор. Бразил. Кажи ми кој освои светско прошли пат, 2022? Аргентина. Аргентина. Oh, Argentina. Кој освои светско првенство 2022 и 2018? Аргентина 2022, 2018 Франција. Кој освои светско во 2018 година? Франција. Повелете Кока-кола. Убав ден, чао, чао. Франција. Ја више го давам. Фала ви многу, дечки, убав ден, се гледаме. Чао, чао. Кажи ми колку екипи има годинава на светско 26? 48. 42. 40 и 6. 8. Точен одговор. 32. Не. 36. Не. Ајде. 44. 48. 48 екипи. 48? 48, that's correct. And the last one. What's the official sponsor for the hydration in the World Cup? Powerade. There you go. You can have a Powerade. There you go. Have a good run. Powerade. Точен одговор, Кире, те молам. Фала ти, фала ти. Powerade. Powerade, точно. Фала ви многу, имајте убав ден. Powerade. Добијаш, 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 добијаш. Thank you very much, дечки. Тоа, ги дававме сите Кока-коли, сите Powerade. Се препотивме. Луѓето покажаа елит фудбал knowledge. Точно. Јас сум изненаден. Имаше многу точни одговори и многу малку грешни, што е најбитно. Така да се гледаме во наредна епизода. Се гледаме во наредната. Ова беше многу интересно. Да, прво искачање од, мислам, прво искачање вака околу луѓе. Да. Скршивме мраз, ќе ставиме видеото и тие што не откачуваа, не беше толку сјајно на почеток. Да, имаше некои што не откачија, ама на крај ги најдовме тие што собираат ликички. И тука не почастија со присуство, така да се гледаме во наредна епизода. Гледајте светско, пијте Кока-кола, пијте Powerade. Гледајте Edge of the Box, се гледаме. Чао, чао. Чао, чао. Уште една Кока-кола ни остана, да ја даеме и да си бегаме од тука. Кире, барај одма жртва. Скенирам, за тоа не зборам. Скенирам луѓе дали има.